Благодарам, господине Талат Џафери. Почитуван директор, вие сте одговорен пред Собранието на Република Македонија, не сте одговорен пред Владата на Република Македонија. Би сакал, значи, добар е извештајот во смисла на структура на колку вработени имате во вашата институција, кој е сооднос со етничка припадност на вработените во вашата институција, но тоа апсолутно не е од примарно значење за Собранието на Република Македонија. Јас би ве замолил, доколку можете денеска, доколку не, јас ќе ја искористам институционалната форма преку господинот Џафери да ве повикам на седница за пратенички прашања, да ни дадете податок на точен број на нови вработени административни службеници, поради тоа што само за тоа сте надлежни, не сте надлежни за, значи, точен број на нови работни односи, не на колку е зголемен бројот, туку на нови работни односи во минатата година за која што разговараме, не назад, не напред, за минатата година за која што разговараме. Значи, точен број. Доколку имате по структура на институции, а не можете сега да ми го кажете, би ве замолил со еден допис до Собранието, не само заради мое знаење, туку и заради знаење на пратениците. Јас тоа пак ќе речам, можам да го искористам во форма на пратеничко прашање, вие секако ќе имате обврска, но доколку можете денеска, усмено, и ова што дополнително ви го барам писмено со еден допис до господинот Џафери, тој после ќе го проследи до сите пратеници во Собранието, по институции колку се вработени по законот за кој што сте вие надлежен. Благодарам.